Желязко Радуков, дипломат од кариера и организацијски секретар на Мешовитата комисија за историски и образовни прашања, ќе биде новиот бугарски амбасадор во Македонија. Тој е познат дека активно работи на заштита на правата и културно-историското наследство на бугарската заедница во Македонија. На актуелниот амбасадор во Скопје, Ангел Ангелов, мандатот му завршува во јуни 2024 година.